Убав пролетен ден и доликува на нашата убава Македонија, председател на државата се бира. Посакувам денеска да добиеме сите со тоа што ќе имаме фери демократски избори. Само на тој начин, секако сите граѓани на Република Македонија, како и ние политичарите, ќе славиме победа за нашата Македонија. Се надевам дека денеска целиот изборен процес, како што и досега е започнат, така и ќе продолжи мирно во фери демократска атмосфера, сите граѓани на нашата земја да одлучат кој ќе го испратат во вториот изборен круг како кандидат за председател на државата. Благодарам.